Јас сум Даниела Митреска, психолог, семеен асистентски советник и работам на линијата за позитивно родителство. Драги родители, старатели и сите оние кои што сте вклучени во грижата и воспитувањето за децата, во ова видео ќе зборувам за позитивното родителство, кое што е многу важен аспект од целокупното живење. Родителството може да ве натера да размислите за видот на врска што сакате да ја создадете со вашето дете и да размислите за вашите родителски приоритети и за тоа како да ги избегнете грешките во начинот на воспитување кој што најчесто се последица од личните искуства и семејното живење. Повеќето родители при растењето на своите деца се подпираат врз собствените инстинкти или лични искуства кои што понекогаш може да помогнат. Кога родителот прави грешки во воспитувањето на своето дете, тоа не е поради недостаток на љубов, туку поради незнаење на поефективни форми на воспитување. Грешките направени поради незнаење многу често се поврзани со информации и знаење на родителот кои што некогаш може да помогнат, но некогаш може да го однесат и во погрешна насока.